Останавме без работа. И сега? Што ќе правиме? Чекајте. Имам идеја. Нели ти си добар мајстер? Столе е најдобар молер, а мене ме било за плочки. И? Што сакаш да кажеш? Од занаетот наш ќе направиме добар бизнес. Ќе понудиме нешто ново. Реновирање, поправање, градење. Се на едно место. Еј! Аве, ќе имаме ли работа? Фамилии треба да раниме, а треба и да вложиме. Чекај. А размисли малку. Нели твоите роднини и твоите пријатели и оние на кои те препорачуваат кога им треба добар мајстор, секогаш тебе те викаат? Епа, ај кажи ми ти кога последен пат си бил за викенд дома? Па, знаете ли вие на пример некој муштерија што сака одеднаш да си има со 100 мајстори работа? А така се на едно место. И како се доаѓа до добар мајстор? А? Или по препорака на некој задоволен муштерија, или преку оглас. Првото го имаме, ако треба, ќе си удриме една добра реклама и готово. Ајде малку по-храбро, бе, по-храбро, малку, ајде! Изикувавме, но донесовме вистинска одлука. Се здружихме и започнавме бизнес. Наш бизнес. Не беше лесно, но лека по лека, луѓето не научија и работата тргна. Сега не чекаме од никого, сами заработуваме. И се зависи од нас. Осмели се, направи го првиот чекот.